15 јуни 2018 година, 10 часот и 30 минути. Оваа зеленкаста боја, некаде дури и на виолетово црвена, покажува дека ќе има локални процеси многу повеќе изразени за разлика од вчерашниот ден. Значи, ќе има грмотевици, силни електрични празнења, засилен ветер, град, поројни врнежи од дожд. Ќе има, значи, во североисточните, источните, југоисточните, јужните, централните делови, Скопскиот регион повторно се очекува да биде зафатен, западните делови и така натаму. Значи, на повеќе места, затоа предупредување, внимателно на отворено, скоро на секаде во Република Македонија. Температурите ќе се движат некаде околу 30-тиот степен. Вакво време ќе биде и во Србија и во Грција. Внимателно на отворено. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фейсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Се за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.